Најпознатата актерка од Врање, Жетица Дејановиќ, 20-годишнината од својата актерска кариера ја прослави заедно со виничката публика. Нејзината монодрама „Моите љубовни јадови“, со која го слави овој јубилеј, синоќа ќе се најде на репертоарот на фестивалот Ин Виница Веритас. Svaka žena bi se pronašla u ovoj priči, jer Секоја жена ќе се пронајде во оваа приказна, но не се запрашуваме дали нам нешто ни фали. Секоја жена треба да биде своја, таква како што е, различна од другите, да не става силикони и перики. Правата личност ќе дојде тогаш кога сме такви какви што сме, без шминка и без силикони. Премиерата беше на 27 мај. Драмата е по повод 20 години од мојата кариера како глумица. Со оваа монодрама бев и во Штип. Секогаш сакам да доаѓам и да уживам во Македонија. Пред две години Театарот Бора Станковиќ гостуваше со претставата „Аматери“. Денес на програмата на фестивалот е Театарот од Лесковац, кој настапува со претставата „Половњачи“, текст по мотиви од драмата „Изроди“ од Лик Хибнер.